Почитувани, во периодот од 7 до 14 април 2020 година, Стопанската комора на Македонија спроведе втора анкета за последиците од коронавирус кризата за македонската економија и очекуваните ефекти од економските мерки на владата. Оваа анкета имаше за цел да овозможи увид во регистрираните последици за компаниите членки на комората за месец март и очекувањата за април 2020 година. Анкетата вклучува одговори на компании што минатата година заедно имале вкупни приходи од 94,4 милиарди денари или 1,53 милиарди евра. Според бројот на вработени, од анкетираните фирми, 21% се микро, 25% се мали, 29% се средни и 25% се големи фирми. Речиси под еднаквата застапеност на сите сегменти на предпријатија според нивната големина, обезбедува дополнителна објективност и репрезентативност на анкетата. Во однос на дејноста на анкетираните фирми, повеќе од половина или 53% се од преработувачката индустрија и градежништвото, при што на преработувачката индустрија отпаѓа 36%, а на градежништвото 17%. Релативно значајно учество имаат и предпријатијата со објекти за сместување и сервисни дејности со храна, како и трговските предпријатија. Најголем дел од анкетираните предпријатија, 17% се од општина Центар, 10% се од Прилеп, 7% се од Газибаба, по 6% од Илинден, од Битола и од Куманово, 4% од Тетово и така натаму. Дури 79% од анкетираните предпријатија работат повеќе од 10 години. Анкетата обезбеди одговори на повеќе прашања. Денес ќе презентираме некои од нив, а дел ќе бидат презентирани на утрешното обраќање. Во однос на суровините, 54% од анкетираните фирми немаат недостаток или прекин на достава на суровини. Преостанатите имаат проблем, и тоа 26% имаат прекин за достава од ЕУ, 11% прекин за достава од земји вон ЕУ и 9% прекин за достава од земјава. Што се однесува до залихите, 18% од анкетираните фирми немаат никакви залихи, а 58% од предпријатијата ќе ги истрпат постоечките залихи во првите 2 месеци од кризата. Ваквото ниво на залихи, комбинирано со недостатокот или прекинот на достава на суровини, укажуваат на потенцијално зголемени проблеми за предпријатијата по истекот на првите 2 месеци од кризата. Во однос на производството, извозот, увозот и прометот, анкетата се однесува на согледаната состојба за март 2020 година и очекувањата за април 2020 година. Кај обемот на производство, во март 2020 година 16% од анкетираните фирми пријавиле дека производството се одвивало нормално, но за април такво нешто очекуваат само 7%. Пад на производството, поголем од 50%, за март пријавиле 17% од анкетираните, но за април таков пад очекуваат 23% од фирмите. Целосен престанок на производството во март пријавиле 13%, а такво нешто во април очекуваат 23% од анкетираните фирми. Сите други фирми очекуваат, со релативно рамномерен распоред на големината на падот, намалување на производството до 50%. Сето ова покажува дека за април компаниите очекуваат значително влошување на состојбите во поглед на обемот на производство. Состојбите се слични кај извозот. За март, 40% од анкетираните предпријатија пријавиле дека извозот се одвива нормално, а такво нешто за април очекуваат 34%. Пад на извозот над 50%, за март пријавиле 13% од фирмите, а очекување за ваков пад во април имаат 15% од фирмите. Целосен престанок на извозните активности во март пријавиле 16%, а во април 2020 година тоа го очекуваат 22% од анкетираните фирми. Сличен е трендот и кај увозот. Нормално одвивање на увозните активности за март пријавиле 32%, додека за април тоа го очекуваат 29% од анкетираните фирми. Пад на увозот за повеќе од 50% во март регистрирале 10% од фирмите, а такво нешто за април очекуваат 13% од фирмите.
Целосен прекин на увозната активност за март пријавиле 15% од анкетираните фирми, но веќе 21% од нив тоа го очекуваат за април. Што се однесува до движењето на прометот, за март 2020 година во обичаено ниво на промет пријавиле 16% од анкетираните фирми. 13% од нив пријавиле пад во распон од 41 до 50%, а 25% од фирмите пријавиле пад на прометот поголем од 50%. Анкетата укажува на песимистички очекувања за прометот за април. Така, само 4% од анкетираните фирми очекуваат нормален обем на промет, 10% од фирмите очекуваат пад од 41 до 50%, а дури 48% од фирмите очекуваат пад на прометот поголем од 50%. Влошените очекувања за април, искажани од страна на фирмите во анкетата на Стопанската комора на Македонија, добија своја генерална потврда и од јавно искажаните наоди на управата за јавни приходи во однос на падот на наплатата на данокот на додадена вредност во првите 2 недели на април.